Значи, не вика еден правен субјект има право да отвори еден портал и за да си ги користи, тогаш нема да може да ги користи 25%, туку ќе користи само 15.000 евра. А 25% од вкупните пари обезбедени од буџетот се далеку повеќе од овие 15.000 евра. Исто така, тешко е да се следи, ние како Државен завод за ревизија, тешко е да следиш, особено во последните локални избори, каде што имаше голем број на коалиции, да следиш време траење на рекламирање на тие електронски портали. Законот вели принт скрин од фиксни банери, меѓутоа што се случува кога имаат правните субјекти голем број на коалиции или импресии? Законот предвидува сет на документи кои што е должен и електронскиот портал да ги достави до Државната изборна комисија, за да Државната комисија констатира дека уредно се доставени документите. Меѓутоа, внатрешната распределба на рекламирањето во рамките на политичките партии, односно коалициите, бидејќи имавме избори каде што имавме девет коалиции, имавме 12 коалиции, е многу тешко да се следи.